По успешното лансирање иницијален модел, КТМ и Брабус ја продолжуваат соработката со нова едиција на ултимативниот 1290 Super Duke R Evo. Тој, со заеднички сили на двете реномирани компании, се трансформираше во ѕверка од моторцикл, чии 180 коњски сили ќе ги почувствуваат лимитирани 290 купувачи. Како и лани, деталите за него се завиткани со велот на мистеријата. Се знае дека ќе биде достапен во само две бои, супер црна и стелт сива, и дека многу што на него е направено од карбон. Има моноблок ковани тркала, седиштето е со греење, а ослонувањето полуактивно со шест поставки кои возачот може да ги избира во зависност од расположението. Во однос на ланскиот модел и маската е ревидирана, а нови се бочните панели со аеродинамични крилца. Брембо системот за сопирање унапреден, а звукот поубедлив. Најважни адути со кои ќе владее со емоциите се максималната брзина од 270 километри на час и забрзувањето до првите 100 за 3,2 секунди. Не треба да се спомене дека и покрај страотната цена од 42.500 евра, што е двојно повеќе од моторциклот од кој настана, целата серија се распродаде веднаш.